Околу 400 ученици од Македонија беа дел од регионалниот натпревар на Светскиот ученички куп по англиски јазик. Средното општинско училиште Јане Сандански беше домаќин на натпреварот, кој има за цел да ги мотивира учениците да пронајдат нови интереси и да научат повеќе вештини преку зближување на ученици од целиот свет. Идејата за одржување на регионалниот натпревар токму во Струмица беше најавена лично од Даниел Бердичевски, основач на Светскиот ученички куп, кој минатата година беше во Струмица и го представи купот. Поголемиот успех на нашите ученици на минатогодишниот Светски ученички куп, кои од таму се вратија со златни медали, а нивниот успех фактички беше причина оваа година да ја добиеме честа да бидеме домаќини и организатори на една од локалните рунди, која фактички претставува квалификација за понатамошните полуфинални и финални рунди на овој натпревар. Пријатно сме изненадени од големата бројка на деца која се пријави. Гости имаме од цела Македонија, од регионот. Се работи за 400 ученици од основните и средните училишта, што туку заврши церемонијата на отварањето и сега фактички започнува главниот дел, дебатите, пишувањето и натпреварите. Учениците кои учествуваат на овој натпревар, освен доброто познавање на англискиот јазик, треба да имаат широки општи познавања од општа култура, добар став за дебата, добри ораторски способности, така да се работи за натпревар кој што бара комплетни личности како ученици. Натпреварот трае два дена, денеска и утре, а победниците ќе учествуваат на глобалниот натпревар во Барселона, кој ќе се одржува од 22 до 27 јули и на истиот се очекува над 2500 учесници од 50 земји. Најдобрите во Барселона ќе бидат поканети на турнирот на шампионите, кој ќе се одржи на Универзитетот Јейл во Њу Јорк, САД.